Дваесетина дела акрил на платно, работени со уста на уметникот Роза Мојсовска, се изложени на отворено пред Домот за деца и млади „Благој Јанков Мучето“. Делата Мојсовска ги работела за време на рестриктивните мерки во борбата против ковид-19 и прв пат се изложени пред струмичката публика. Овие слики ги имам испратено во здружението што цртат со уста и нозе, инаку јас сум единствената што сум член во тоа здружение и таму ги праќам моите дела, после они ми ги враќаат и сега можат публиката прв пат да ги виде во Македонија. А јас и црпам инспирација од Светото Писмо, бидејќи јас верувам во Господ и претежно цртам пејсажи, ликови, исто така цртам многу цвеќиња, животни, се што создал Господ. Да имав мајка, ќе се јавев веднаш. Освен ликовните дела, присутните денес слушаа и поезија на Мојсовска, новосоздадени стихови инспирирани пред се од љубовта кон Бог. Па токму така, вие сте во право дека бевме затворени и јас имав повеќе можност да цртам и да творам, затоа што моите дела се исполнуваат, затоа што ме прават среќна, бидејќи состојбата е многу критична, нели, со ковидот, а јас сакам да работам многу. Инаку моите дела се претежно за среќа, да многу луѓе видат дека сепак и ние можеме да работиме. Изложбата и поетското читање се во рамки на манифестацијата „Струмица град на културата 2021“.